Добар ден на сите. Поттикната од ова Мила што го кажа, еве ќе се обидам и во име на владата да кажам дека како нова влада покажавме дека на овие прашања, на прашањата на женската рамноправност, водиме сосема различна политика. И покажавме дека и бројките во политиката се важни. Денеска во Македонското собрание имаме околу 45% жени. Денеска во Република Македонија на овие теми разговараме без комплексот дали правата на жените ќе значат намалување на важноста на семејството или на традиционалните вредности. Искрено веруваме дека само со силни жени, жени со свои права, права кои што ќе ги штити државата, оваа држава ќе може и економски, и социјално, па и демографски да оди напред. Од тие причини, како влада дадовме предлог, а собранието го усвои, Македонија да ја ратификува Истанбулската конвенција, која што години со ред чекаше во фиока. Токму оваа влада одлучи повторно да ги стартира родовите студии, затоа што сметаме дека родово освестени граѓани на државата ќе направат силна, подобра држава и за мажите и за жените. Од овие причини владата одлучи Министерството за образование да ги оцени учебниците и од аспект на родовите права. Ова се сѐ теми на кои што владата превзема обврска да работи и понатаму. Покажавме дека сметаме на жените и покажавме дека правата на жените се и наши права. Честит да ни е Меѓународниот ден на жената и на овој меѓународен ден да покажеме дека знаеме како и во Македонија овие права да бидат гарантирани. Нашата борба тука не запира.